Изборите ги стопира и одобренијата за градба. Повеќе од еден месец не се издава. На стендбај работата на енергетските контролори не може да испорачуваат енергетски пасоши, затоа што станаа без лиценци. И граѓаните и фирмите кои сакаат да градат објекти поголеми од 50 метри квадратни, плановите мора да ги одложат. Проблемот за сето ова настанот како стариот закон за енергетска ефикасност престана да важи, а новиот подолго време е заглавен во собрание. Бидејќи во моментот сите компании се статус кво, значи истечени лиценци, истечени овластувања, ние не можеме да издаваме потврди, што значи дека во општините не можат ниту да се водат постапки за добивање на одобрение за градење. Тука се засегнати голем број на објекти, значи претежно сите објекти што се за домување, станови, кучи, сите деловни и комерцијални објекти, буквално сите. Од мали дучани до трговски центри, хотелски комплекси. Здружението на енергетски контролори веќе известен период добива и поплаки, затоа бараат од Министерството за економија да најде начин да се откочат работите додека се донесе законот. До донесување на новиот закон, општините да можат да не ги прифаќаат предметите, бидејќи во спротивно, имаме големи реперкусии и последици во градежниот сектор, а со самото тоа и во економскиот развој на државата. За познавачите, ние сме во една лимбо ситуација. Дали ќе се донесе законот зависи од новата влада, но и да се случи тоа, повторно работите веднаш нема да се откочат. Доколку политиката на новата влада има некои други согледувања, па да рече, може да причекаме уште 6 месеци, подеднаш да донесеме измена на законот и да ги донесеме правилниците во еден чекор, а не да ги продолжуваме прво едно, па друго, па трето. Зависи како владата ќе гледа на овој проблем. Ги прашавме и во Министерството за економија. Дали додека се донесе новиот закон може да се надмине проблемот, но одговорот таму не добивме.